Денеска во Париз, во седиштето на УНЕСКО, заедно со градоначалникот на Охрид, имавме средби со претставниците на УНЕСКО врзано со исполнување на препораките на УНЕСКО и околу Охрид и Охридскиот регион. Од состаноците можеме да заклучиме дека постои големо задоволство од прогресот направен после Баку. Очигледен е и политичката волја на владата, но и имплементацијата на терен на она све што се очекува од нас како држава да се направи. Беше поздравен прогресот во тој дел, апсолутно и во делот на поддршка на локалната самоуправа и во делот на соработката со нашите соседи Албанија, на некој начин практично докажавме дека оваа влада може да испорача резултати, она што реално и го ветивме во Баку. Очекуваме во февруари, кога ќе доставиме и прогрес извештајот, да добиеме дополнителна поддршка во тој правец. Се разбира, тука не завршува работата, продолжуваме се до конечна имплементација на сите препораки на УНЕСКО, онака како што се пропишани.